А по локалните избори, новоизбраните градоначалници, уште не седнати во фотељите, се зафатија со работа. На првиот ден од својот мандат, дел од нив мораа да се запознаат со својот град и да научат дел од активностите со кои секојдневно се занимаваат жителите во местата што тие ги предводат. Значи, ова е тоа автобус што го вика, да? Да, бе, со овај да луѓе на работа што е. И од тука напред се влегува, знаеш? Да. И тука карта се вади. Да, да. И после има шипка. Ама нешто шипка што е за играње, него шипка да се држиш, разбираш? Абе, се држам ја, немам гајле. А да седнеме малку напред, бе? Ќе седнеме, бе, сега овие кај судот ќе се симнат. Судот, да? Е, бе, што си духовит. Него карти имаме ли? Не. Не, а? Значи ти гледај тука инспекција да не иде, ја ќе гледам од вамо. Ако иде, ако вика карта и ти одма на средна врата. Него за вториот кат на автобусов се плаќа ли комунали? Нема комунали ова, сепак е ова автобус е ова. Не, не, ќе се плаќа. Ако мора, ипак сакам да ти кажувам се. Луѓе се работува тука, знаеш како е. Да, да, мора да се плаќа. Мора да се плаќа, пари требаат у градот, тоа е тоа, мора. Еј, абе, види кој е на точак? Е, Коце! Касно ти е за на точак сега, Коце си го губил, еј! Абе, не го оставам Коце, а така, знаеш, имам план за него, Да. сакам чувар да го турам доле на градска плажа. Да си игра со песок. Е, нашто ќе си игра со песок? Будалска работа. Што се смее овој, бе? Пушти го, бе, кој последен се смее, најслатко се смее. А овој што мафта, му кинал автобусот, а? Му ја кинале слободната, бе. Него, дај, ај ти по една ракија да идеме да пиеме. Зашто по една? Студио